Проширување на постоечката ски патека во Нижеполе во пределот кон Орлови бари на подрачјето на Националниот парк Пелистер, каде што има можност за градба и одржлив развој, предвидува физибилити студијата за развој на ски комплексот на Нижеполе, што денеска беше промовирана во Битола. Како што информираше директорот на јавното претпријатие Стрежево, студијата дава одговор на прашањата поврзани со развој на еден регионален современ ски центар и неговата економска исплатливост. Ски комплексот би се протегал до врвот Муза. Опфатени се, значи, детали околу изборот на позициите на ски патеките, капацитетот, цена на коштање и така натака. Значи, една физибилити студија која што одговара на прашањата дали изведбата, односно изградбата на една жичара, односно повеќе жичари, како што се предвидени три, е економски исплатлива. Со оваа студија се покажува дека итекако е економски исплатливо. Изработувач на студијата е скопска фирма која претходно ги направила сите потребни истражувања од аспект на природни капацитети, висината на инвестицијата, капацитет за скијање, така што најповолни услови имало на врвот Муза, вели Симон Аврамовски, изработувач на студијата. Некако победник е врвот Муза, кој што пружа и најголема висинска разлика, има одлична ориентација, практично чиста ориентација на терените на север, значи снегот практично се задржува еве до месец јуни, и е најсупериорен во однос на капацитетот и на повратот на инвестицијата. Вкупната инвестиција со сите потребни инфраструктурни објекти и други зафати би чинела 8,5 милиони евра. Вкупниот инвестициски зафат, значи не само инфраструктурата скијачка, туку и инфраструктурата, значи пристапниот пат, паркинг, пристапниот објект Бачил, значи целата таа инфраструктура, ова да заживее како центар во варијантата на врвот Муза, е во ранг на околу 8,5 милиони евра. Изградба на еден современ скијачки центар е повеќе децениски сон на битолчани. Дали истиот ќе се оствари ќе зависи од заинтересираните инвеститори. Ова е сепак еден сон на битолчани повеќе од пет децении и не гајме илузии дека така едноставно тоа ќе може во година одма се да се изгради, меѓутоа сме тука како јавно претпријатие Стрежево да вложиме максимални напори да најдеме инвеститор за овој комплекс, за оваа жичара. Од јавното претпријатие Стрежево очекуваат позитивен епилог, затоа што веќе се појавува интерес за студијата.